За 30, 50, па дури и за 100% ќе се зголемат надоместоците на трошоците за работа на адвокатите, според новиот тарифник кој стапи на сила пред околу 2 месеци. Како ова покачување го коментираат битолските адвокати? Генерално, зголемени се цените на големите предмети. Значи, досега, над 100.000 денари тарифата беше 3.000 денари наградата за адвокат. Значи, тоа може да дојде на 5 милиони денари. На 5 милиони денари, пак е 3.000 денари, или кажано како би било во евра, на колку 5 милиони денари се скоро 100.000 евра, мислам, 50 евра наградата за адвокатот. Е, сега тие таквите се зголемени, значи, има тарифата јавно достапна, таа за секој е достапна, сега вика од 2,5 милиони до 5 милиони денари е 12.000 денари. Навистина тоа делува како висока цена. Ама, ако некој се тужи за 2,5 милиони или за 5 милиони денари, сигурно не само што треба, не само што има да одвои, туку мора да одвои за адвокат 12.000 денари за застапување за правен совет. Дали покачување ќе значи обесхрабрување на луѓето правдата да ја бараат преку суд? Сега се зголемени, меѓутоа во најона што би интересирало граѓаните, постапка за сметјавање на владение како што честа појава. Неплатени сметки, да, генерално тие се тука се цени достануваат исти како што беа досега. Значи, судските такси се исти, адвокатската награда е повторно на истото ниво како што беше или минимална, значи некоја зголемување од 500.000 денари, ништо повеќе. Адвокатите сметаат дека досега биле обесправени кога станува збор за наградување од страна на клиентите, согласно тарифникот, кога ги застапувале во тешки кривични дела. До 10 години, значи 10 години за претена казна затвор, наградата беше 2500 денари. Е, сега тоа е зголемено, меѓутоа тој сметам дека основано зголемено, затоа што тие се сериозни кривични дела. Значи, тие се кривични дела поврзани со дрога, со даношни затајувања. Значи, има и над 15 години затвор или максимална до животен затвор, до сега беше 3000 денари, 50 евра. Се работи за човечки судбини кои што се менува живота, значи, не само на еден човек, на семејство и натаму, значи, станува збор за сериозни работи. Наградата беше 3000 денари. Пред известно време бевме адвокатската заедница во посета на Српската адвокатска комора, имат повеќе комори, бевме во Крагујевац и разговаравме за тарифите, нив не им беше јасно. Значи, вика, сериозно за 3000 денари се не значи досега имавме ниски тарифи. Она што ние го забележавме во тарифникот го пренесуваме преку еден пример. Ако работникот загуби работноправен спор, тој ќе треба на адвокатите на работодавачот, кого го тужел за кршење на работничко право, да им плати околу 150.000 денари, пресметано за просечно долг судски процес од една година. Ова е навистина голема сума, но адвокатите сметаат дека има можности кога тужителот нема средства да плаќа судски и адвокатски трошоци, да побара бесплатно застапување. Тоа е бесплатната правна помош, тоа е регулирано со закон. Доколку некоја странка на вистина е во ситуација да не може да ги поднесе трошоците, и судот има можност, значи со посебно барање, да го ослободи од судски такси, и адвокатот не само можност, туку законска обврска да го застапува бесплатно. Значи, ако се има услови кои што треба да се исполнети, да нема приходи така натаму, ете, например, баш во таквите ситуации, во ситуациите со работниците, доколку на вистина работникот е отпуштен од работа и нема други екзистенции, адвокатот има обврска, нормално го се исполнети условите, да му даде бесплатна правна помош. И тука во таа ситуација на вистина регулирано тоа. И судовите го прифаќаат, значи судовите често пати прифаќаат да не се платат судските такси, да биде ослободен тужителот или странката, од причини што на вистина нема средства. Еве неколку конкретни примери за зголемување на тарифникот од 100.000 до 300.000 денари или 5.000 евра или за дело за кое е предвидено една година затвор, се почнува од 5.000 денари паушал, па натаму на бранителот што е ангажиран му плаќа за секој изминат сат на рочиштата. Како напомена, сите овие трошоци во ист износ се плаќаат секој ден одново. За спорови вредни од 15.000 евра до 40.000 евра или за дела казниви со затвор до 10 години, адвокат Адвокатската награда за писмен поднесок стартува со 9.000 денари, плюс тие 20%, што ќе следуваат натаму за секој сат поминат на рочишта. Од 40 до 80.000 евра, тежок спор или за казна затвор до 15 години, како и во полициска постапка, странките за одбрана или за застапување за секое рочиште, според тарифата, ќе плаќаат од 12.000 денари па нагоре, зависно од време траењето на рочиштето на дневна основа. За спорови над оваа сума, казна затвор над 15 години или до животен затвор, наградата секој ден за адвокатот ќе стартува од 18.000 денари нагоре. Единствено, тарифникот не е променет за поднесоци чија вредност е до 10.000 денари. До 10.000 денари, значи сите оние
поднесоци, барања, тужби, слични работи кои што вредноста 10.000 денари цената е иста. Значи, например, ако зборуваме за често пати луѓето ќе се случи, ќе заборават да платат телефон, вода, тие се најчесто до 10.000 денари, значи редко кога заминуваат над 10.000 денари, тие е иста цената, значи не е ништо променето. Останува да видиме како тарифникот ќе се спроведува и дали судските спорови ќе бидат привилегија само за граѓани со подлабок џеп или пак граѓаните ќе се прилагодат на новите услови и ќе бараат почесто вон судски решенија за нивните проблеми.